на Facebook, Snapchat, Instagram, Skype, Viber, Twitter, Tumblr, YouTube, Pinterest, Flickr, Google+, па дури и Swarm, Vine. WhatsApp, Повеќето сме како Ана, нели? а да го искористиме времето попаметно, Да прочитаме добра книга, да спортуваме, да излеземе со другарите, да послушаме музика, да одвоиме време за домашните миленици, учење странски јазици и добар сон. колку повеќе време трошиме на социјалните мрежи, толку повеќе се зголемува нервозата, анксиозноста и поспаност, а се намалува концентрацијата, фокусот и продуктивноста. Од 2010 до 2015 година има драстично зголемување на корисници на социјални мрежи. Статистиката покажува дека веќе 3 од 4 тинејџери имаат паметни телефони. Откачи се од Facebook. Закачи се во природата. Здраво, тоа сме ние, Горде и Мила, и доколку ви се допадна нашето видео, ве молиме одате лайк, Share и subscribe на нашиот канал Youth Counselors. Доколку имате некои предлози за теми кои би сакале да ги обработиме во следните видеа, пишете ни коментар. Нека бидат за младите и нивните проблеми. Проблеми. Да, ве очекуваме и се гледаме. Чао!